Тие што имат фејк самодоверба, уствари се многу гласни и сакаат да добиваат комплименти од другите луѓе. Пак ќе речам, не џаџаме, ако си ти таков или таква, освести го овај дел и свани уствари дека тоа не е вистинска самодоверба, него дека воа е на некој начин знак дека треба малку да се погледнеш внатрешно и дека треба да си поработиш на себе и ако очекуваш комплименти и ако си арогантен или некој друг како арогантен, а се прави дека е нешто, уствари никој од нас не е ништо. Сите ние сме исто и сите ние сме еднакви пред Господ. Ја верувам многу во Господ и сите ние сме еднакви пред Бога и не можеш ти да доаѓаш тука да ми се правиш некој нешто. Као, мене тоа ми е искрено баш знак дека немаш самодоверба. Ако имаш ти самодоверба, ти не се правиш дека си некој нешто. Ти едноставно ја имаш и самодовербата не е гласна. Самодовербата е тивка. Ти едноставно имаш си љубов, ти имаш си самодовербата кон самата себе и одеш така низ светот, како со самодоверба, со верба у себе, ама тоа ти не го извикуваш за сите да го видат и да го слушнат. Ти знаеш кој си, знаеш која си и немаш потреба другите да ти го кажат тоа, затоа што ти го веќе знаеш за себе едноставно.